Цената на струјата на отворениот пазар ќе се зголеми во зимските месеци бидејќи Украина, чиј енергетски систем е уништен, ќе влече струја од Европа, а тоа значи дека на пазарот ќе има помали количини за Македонија, најавува премиерот Мицкоски. Тој вели дека државата е подготвена и ќе одговори на предизвиците, но истовремено додава дека капацитетите за производство се девастирани во процес на ремонт и со речиси празни хидроинсталации. Имам чувство дека оваа зима ќе биде прилично предизвикувачка. Не поради температурата, туку поради состојбата, за жал, што се случува во Украина. Таму комплетно е уништен електроенергетскиот систем и Украина влече од Европа, што значи дека ќе ја качи цената на електричната енергија на берзите во Европа и ќе ја намали количината, бидејќи зимоска веќе фотоволтаиците, односно соларните централи, нема да произведуваат како што произведували тоа. Повеќе од известно е дека државата повторно ќе мора да се подпре на увозна струја, а колку тоа ќе не чини, засега никој не може да предвиди. Од почетокот на годинава, заклучно со 15 октомври, државната ЕСМ потроши 31,7 милиони евра за набавка на струја од слободниот пазар. Оваа сума се очекува да се зголеми бидејќи допрва доаѓаат зимските месеци во кои потрошувачката на струја се зголемува. А како што каже и премиерот, очекувањата се дека цената на мегават час струја ќе биде уште повисока. Гледано по месеци, најмногу пари ЕСМ ќе потроши во јануари, 12,6 милиони евра и минатиот месец, 5,3. Само за првата половина на октомври месец веќе се платени 4,6 милиони евра на неколку компании од кои се набавува струјата. Државната ЕСМ годинава купувала струја од 15 различни фирми, на кои заклучно со септември се платени 27,1 милион евра. Вкупните исплати се од околу 100.000 евра, до речиси 6 милиони евра. Најмногу мегават часови струја купени се од фирмата ГЕН-И, на која се исплатени 5,8 милиони евра, а потоа следуваат ХСЕ, Мак Енерджи со 4,7 милиони евра, Соле 24, на кого за 9 месеци му се платени 4,6 милиони евра и Данске Комодитис, кои инкасирале 4,1 милион евра од продажбата на струја на државната ЕСМ.